Најмалку 35 лица загинаа при уривањето на мостот Моранди во близина на Дженова во Италија. Меѓу загинатите има и едно дете, а 13 лица се повредени. На социјалните мрежи се појави снимка на која се гледа како се урива една од кулите кои го држат мостот за време на бура. Очевидци велат дека непосредно пред да се урне кулата била погодена од гром. Со помош на кучиња, спасувачките екипи и 200 пожарникари ги пребаруваат урнатините во потрага по преживеани. Локалните власти стравуваат дека бројот на жртви се уште може да се зголеми затоа што во моментот на уривањето мостот го поминувале 35 возила. Тропо си парла ди на трентина ди морти е... Постојано ги надополнуваме бројките. За жал, до овој момент станува збор за 30 жртви. Се уште трае спасувачката операција, но од вечерва треба да почнеме со утврдувањето на одговорноста и имињата и презимињата на виновниците за оваа неприфатлива загуба. Целиот мост бил обновен во 2016 година, а се урна додека се спроведуваше реконструкција и зајакнување на неговите основи. Атлантија, компанијата оператор на италијанските автопати, тврди дека состојбата на мостот постојано се следела и немало никакви знаци на опасност. Мостот Моранди е дел од автопатот А10 кој поминува низ италијанската ривиера и продолжува кон јужниот брег на Франција. Изграден во 1967 година, висок е 90 метри и долг малку повеќе од 1 километар. Најдолгото растојание меѓу два столба е 200 метри.